Здраво на сите. Дојде и тој момент да започнеме со големото талент шоу Заблеска кое што вие долго го очекувавте. Сега вака, на самиот старт секако да искористам оваа шанса да ги поздравам нашите верни пријатели без кои што секако немаше да го реализираме овој прекрасен проект, а тоа се Орбит, потоа Color Media Plus и магазинот Убавина и здравје, како и Едера Руфтоп, каде што се наоѓаме моментално. Сега вака, денес имам две еминентни музички имиња кои што ќе ми помогнат, односно самите ќе си помогнат меѓу себе, кои двајца ќе бидат првите финалисти. Значи, за првата емисија имаме 10 кандидати или 10 таленти, како сакате. Од тие, двајца ќе изберат моите гости, а да не заборавам да кажам дека Color Media Plus го задржува правото да врати некои од тие надпреварувачи ако сметаа дека истите ги исполнуваат изведувачките услови. Леле, колку многу кажав за толку кратко време. А сега е време да ги запознаеме моите денешни гости и дел од жири комисијата, така да речеме, Иван Јованов и Александар Тарабунов. Колку стубај се, намерно направив така за да ве видат сите. Иван, од тебе ќе почнам, зашто си поблиску до мене. Како ти благодарам. Одлично. Секогаш одличен во твое присуство. Фала ти многу. Господине Тарабунов. Супер ова. Не, сакам пак да ти кажам Тарабунаров како порано што те викав, ама викам да го ставиме тоа за едни други времиња. Сега сме веќе сериозни луѓе. Па да, порано. Ние си снимаме одамна, си имаме. Да, сериозно едно време ти текно и со 15 тротоара години, кога си патувавме заедно Да. до Охрид. Многу Убави дружби времиња, има, да. Убави времиња и со многу поише пари. Се сеќам. Добро се. Не дека се врти денешно време за парите, одма за парите. Ова за гледаност беше. Шала на страна. Иван Брту, сега е периодот, ако не се лажам, кога пополека почнуваат и оние сите јавни настапи, свадби, концерти на отворено, во живо и така натаму. Како се снаоѓаш? Чим се подобрува времето, нормално луѓето си бараат да си направат забава. Од свадби, од матури, полуматури, приватни прослави, се тоа почнува. Ние сме спремни, како и секогаш преку цела До година. кога сте? Па, до нова година. До нова година. Жал, ова за другарка прашував, ми рече чепни од страна, сакам на свадба да ми свири. Жал ме. Наредна година не е проблем. За стара нова година, ќе ти го договорам. Добра, На први. Александар, не знам како да ти викам. Никако брате. не ти- Тара, не ти доаѓа Тара, никако не, Александар да го стварно, кажеш. Преска се укочив, не ми текна Тара. Тара, брату, тебе со настап исто така сега ти почнува сезоната. Добро, да. На што имаш најмногу мерак да настапуваш? Дали на свадби, дали на крштевки, дали по ресторани, дали на самостојни концерти или Па, професионално, ако не се буквално. лажам и со овакво си со опера и балет така. Да, таму работам. Да, таму Опера и балет. работиш. Или може би тоа? Си настапувам со мојот бенд, настапувам и во кабарето во Битола. Постојано сум со музика, почнав и да работам музика. Си имам моје студио и Аман бе. Да продуцира музика. Аман бе, све Да. со музика. Не ти издосади? да, не ми издосади буквално сега се поинтересно. Супер, верувам дека е така. Да. За денеска имаме, не знам дали да кажам, Тешка работа. благодарна или неблагодарна задача. Имаме 10 кандидати, од тие ќе треба двајца, Чекај, колку од нив ќе ни се налутат сега, кажи. најверојатно 8. 8. А чекај, еден смеја да вратат, како што кажа на најава, така. еден, двајца, тоа оставам на жирито, ќе ми кажат во продолжение. А до тоа продолжение дур да дознаеме, ние со двајца ќе играме. Али ние Тара, реално, еден реално. ти, еден ја, брат. Бе, па добро. Еден реално Марче. ќе оценим. Мора ти да искрено. вратиш еден Не, Марче. ја ќе бидам, не, ја не смеам да бидам пристрасен дека како водител, нели? Нема да ти да. Ти се ливчето под маса. Так, знаеш, не ли завој ти реков да гласаш? Немој ти. Не, тераме вака. Искрени ќе бидеме, ќе се ги кажуваме мислењата за тоа што го гледаме и за нашите кандидати. Сепак помина они низ еден филтер. Значи, ова се дел од оние, да речем, најдобрите, подобрите. И сега од тие бидеме уште подобри. Колку, зашто јас имам почнато на талент шоу, колку луѓе беа пријавени од почеток? Многу имаме, се ги поделивме по 10 во секоја емисија. Да, по тие 10 кои што се издвојуваат од другите, иначе Колку многу ќе остане имаше. тоа за на крај? 10 финалисти, освен ако, како што реков, нели, жирито на Color Media Plus или стручното жири покрај вас. Од нас Не знам има дали ли се постручни постручни. сега? Па не знам ја тоа се завршав се. Не Дали знам кој е тоа стручно жири. колку е стручното жири? Ние тука како тројка можеме тоа, кажи го, војс да водиме. Да, бога ми стварно е, леле, и да се Да, не вртиме. треба, само не треба некоја дева. Кај се стварно столчињата со вртење, нели ми рековте ќе се вртиме? Нареден пат, за нареден пат. Вака. Добро, да почнеме. За да не ви одзимам време, знам дека сега сте во тотален хаос со сите настапи, јас зашто манкав денеска со хартија во принтерот, ќе гледам телефон за наредниот пат, убаво ќе ги испринтам
со лик, име и презиме. Прва на список ни е Кристина Стрезовска. Од Скопје ни доаѓа младата Кристина Стрезовска. Таа пее уште од своји најмлади години, а била е дел од хорот Поточиња. Во иднина се гледа како дел од македонската музичка сцена, а дует би сакала да сними со Тамара Тодеска. Some people live for the fortune, yeah. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before, but this starts aboard, so full of the superficial. Some people want it all, but I talk with nothing at all. If it into you, baby, if I got to you, baby. Some people want diamond rings, but some just will never be think that everything means nothing if I ain't got you. Искрено, се најажив. Браво, На браво, моменти подобро испеа и од Алиша Кис, искрено. Одлично звучеше, ја Да. пробаме да не бидам Брат, пристрасен. ова како е првиот кандидат што Стварно, ќе ова е, правиме. значи, ова- светски звучи. Кристина Стрезовска. Кристина Стрезовска. Стрезовска. Да, Одлично 17 години. пее. Јас Одлично. мислам нека има и учено вокална техника негде. Тешка Да, песна, премногу за ова да го Сигурно, отпееш. зашто Секоја пееш чест. и тие И кажу, фалсет. фалсети. Значи, По од Те фалсет. само фалшови знам да пеам. ти само фалш. Битно е нешто да знаеш да пееш. Фалшото ако е на право место не смета. Некогаш е Да. добар, да, сладок. Како викаат професори, не барем, знам неколку сум слушнал до сега кои што ја кажуваат истата фраза. По музичко. Едно магаре не звучи убаво. Повеќе магариња, хармонија. Хармонија. Е, така, тоа е тоа. И јас бев едно од тие магарињата. Супер е, Не, Кристина е супер, искрено. значи Кристина остави одличен впечаток кај нашето жири. Ќе биде тешко. Сега да видиме следните, да. Сериозно не знам што да очекувам, дали на подобро доди цела работа, дали на полошо, дали ги Сите измешале. пеат вака тешки песни или ти ги немаш слушал? Ги немам слушнато. Сите ги слушаме сега заедно и дознаваме. Тоа заборавив да ви кажам, по една минута се сите Океј, песни, доволно, така се доволно. направени, Доволно е да. да се слушне Ако тоа. нешто во меѓувреме не ви се свиѓа, некој мислите дека доста слушнавте или премногу ви се свиѓа, ви покажале, можете да кажете Да се крати. буцкаме доле, да се буцкаме. Модри си под. Да. Не, немој под цеваница сам. Нема, нема. Ајде. После ќе ви раскажам една приказна, а сега да се вратиме на мојот именјак Марко Митрески. И повторно имаме надпреварувач од Скопје. Неговото име е Марко, а презиме Митрески. Вели дека секогаш кога има прилика пее. Без разлика дали тоа е дома, пред пријатели или пак некоја приватна забава. Ајде да го слушнеме. Vratio se sinoć, pored tebe nisam bio. 3 noći sam pio, baš je težak ovaj život. Svega mi je dosta, majko, i sad mi je krivo što nju sam takvu ostavio. Jer nisam smeo da ti priznam da si ti. Baš ta u kafani očiš ti, pa dim ne plaćem ja. Pevat ću sad samo o njoj. Preostaje mi samo to. Не знам, од овие песни овака по 3 ноти што се песни ио, Да. не можам да оценам дали некој добро пее, искрено. Али ова му е добро навежбано, според мене. Едноставна мелодиска Многу линија едноставно. има песната, значи си ја пее одлично, така да нема што да се Би му дале прокоментира. микрофон, ако го начекате на свирка да ти рече, браце, И јас би му да дал, да, јас би му дал без проблем. Ви замараат многу на свирки, на настапи. Види, Дај да испеам, ако се да познавам, кажам ако нешто. се познавам и ако знам дека знае дека ќе испее, нормално дека Да, ќе да, му без даеш проблем. да испее сад. Нормално же тара да ми даде на свирка ако му се пее, да не му даеш да Да, пее, да, фала разбираш? Богу, не, сериозно, Или да мислам, не му онака се од пее, обични луѓе, и да не му да, се да, пее, да и мора да испее. Тоа, најдобрата местенка тоа. О, еј, Александар Требур, тој да надишнеше на песна. Да искористиш 5 минути без да украде. Две пијачки дудри, и тоа е тоа. Да, Добро, Марко Митрески,
со едноставна мелодија, сега пак ќе кажеме очекувањата беа се поставија на високо ниво по настапот на Кристина Стрезовска. После Алиша Кис, брат, да отпееш, мислам, мора да... Сега ипак мора да гледаме ние рационално, ама... Така, не фалшираше Марко во секој Не, не во фалшира. случај, добро звучеше. Тонски одлично. Така, Без но еве Марче, ако имаш некоја следна прилика или шанса, ако можеш да ни снимиш некоја друга мелодија, да ни препратиш, онака би било убаво баш да ги слушнеме сите твои вокални квалитети. Следна со реден број 3, Јуле Новак. На ред е Јуле Новак. Јуле желба за пеење има од мала, иако не потекнува од музичко семејство. Вели дека најчесто пее пред незините дома, а незин музички идол е Били Айлиш. Neko broji pare, neko broji dane, a ja se samo nadam kad će da mi svane. Zovem te čupor, jednočas krvav je mesec, udah duboko, isprojim do 10. Kome da se molim, recim te sveci gde ste, ne moraš mene, slušaj reći pesme. Pazi se, tvoju grešku čekaju, iza ugla pevaju, a ja čekam da vratiš se. Pazi se, svaki minut pitanje, tog puta čekam shvatanje, i dalje čekam da vratiš se. Molim te, pazi se, na sve strane sveta, pazi se, duva još i Микрофонот ја врна на мониторски звучници и се слуша и ефектот да се sveta, pazi se, duva još i veta. Јуле Новак. Што ќе кажеме за Јуле? Колку години има Јуле Новак? Не знам, немам информација, имам телефонски број да сјавиме. Сакате да свртиме да прашаме Јуле, колку години си? Сакаш, ако сакаш звони, не знам. Само дали ќе крене да не снима. Чекај сега ќе видиме што. Сјавим. 077, чекај, морам вака сега да го најдам 0, да не го кажам на глас. Сериозно ќе сјавиме, зашто не сјавиме? Очигледно е многу млада, ама многу спремен вокал. Очигледно пеат од многу мали. Штама во студиото на Заблескај. Чекаме да видиме дали Јуле Новак ќе одговори на нашиот повик и на нашето прашање. Колку години имаш ти? Ало, Јуле? Ало, здраво. Здраво, Јуле, на телефон е Марко, водителот на Заблескај талент шоуто, каде што имаш испратено и твое видео. Така, да. Да, вака сега седам со жири комисијата. Иван Јованов и Александар Тарабунов Тара. Не интересираше колку години имаш? Извини за прашањето. 22. 22 години. Супер ти вече Дека е во живо на емисија. Во живо си на емисија иначе, мислам чисто да си знаеш. Те поздравуваат тебе. Стискај палци, еден од подобрите конкуренти, искрено се надевам дека ќе се видиме во финале. Баш ми е мило и јас се надевам. Со среќа, Јуле. Се слушам и фала ти за инфото. Чао. Хвала ви, пријатно. Ете, Јуле, 22 години. Проверила на Вивер ти сабила. Да, ќути добре. Се рекла, кој беше бе, од кај го знам? Да. Добро, Јуле, што мислите за Јуле? Се стварно не кажавме ништо. Мене ме интересира само дали е ова снимено, па она го глуми дека го пее или го пее во живо, тоа не може. Јас колку што можам да забележам, она ги има и пратичите изгледа испеано, Да, пошто мислам дека е пратичи. незиниот вокал. Да. Ама она пее од лайф. 100%. Она пее лайв. 100% пее лайв, Пее затоа лайв, што супер звучи искрено. да. И многу добро зашто Како се е, слушаат Ју? и ефектите. Како е Јуле? Јуле Новак. Јуле Нова. Да. Супер е, Они одлично. изфилтрирале пред тоа се и останати се добри пеачи, брат, ама ќе биде циркус. Да, леле, сварбас. Ме Да, фрлија не знам во ке- оганот. Не знам што ќе треба нешто да правиме, нешто. Не знам, ако не дрепка влечеме на Така крај од некако ќе треба, најдобрите. зашто има добри. Не, не благодарам. Ако не вртам следен телефонски број кај жирито од Color Media Plus и викаме луѓе денеска бираме 8 луѓе. Тоа е тоа. Па сноје да Па се. вие мислете ма. Да се. После бираме по пола човек од емисија. За следен, да. Следна. Можеме. Марија Бабамова. Повторно одиме во Скопје. На ред е Марија Бамбова. Марија вели дека обожава да пее, а поради тоа најмногу ги жали домашните и соседите. Незин идол е Бионсе. And if somebody hurts you, I wanna fight, but my hand's been broken once too many times. So I use my voice
видеа што видов е со многу емоции испеано. Да. Некој сега. има некои минимални несигурни тонови. да. Тоа сакав да ја прашам вие Тоа се. изгледа и нема искуство доволно. Уште или треба да поработи, Изгледа дека али е само пејач. музикално, да. Музикално може да напредува многу, само и треба малце вокална техника, бидејќи Така. има еден константен тон кој што минимално беше ниска, константно у сите фрази. Ама може да сработи да е подобро. Ако И така, поработи да на себе Да. и на интерпретација, Емоциите ги има, Емоциите сега ги само има, да. уште нели малце да го isfilуваме гласот и тоа е тоа што значи Марија. Еден од квалитетните, како да кажам, до сега надпреварувачи или пријавени, ајде, нека биде, што само ми усложни поише работата и задачата на Иван и на Тара, но тоа е што е, да не должам. Ален Буровиќ е следен. Ален Буровик не доаѓа од Прилеп, а на прашањето каде најчесто пее, неговиот одговор беше кафани. Негов омилен пејач е Горан Петревски Бананата и вели дека еден ден би сакал да сними дует со него. Polomio vetar grane, još urade. Drage nemam, sreće nemam, moja mlade. Gotovo ti bistru vodu, ej vode. Što me s dragom zaladio, moj izvore. Gotovo ti bistru vodu, ej vode. Kome s dragom zaladio, За тоа. Ете, Ален што тука ни покажа како ако на вистинско место испалшираш, профи ќе звучи. да. Ја не знам Ален што уопште се пријавил на вакво шоу, мислам дека треба да си продолжи само ова темпо. И Ќе си заработува премногу, валјда и заработува. ја имаше Изгледа. сериозно, ми се допаде целата интерпретација Супер е, како супер имаше е. и со мрдањето на микрофонот, тоа знаеш баш. Види, Супер, ама он е он веќе е- спремен. се гледа дека е класичен народњак по Да. вокалните способности, сигурно и веќе работи музика. Да, Така спремен е, гледам и Сайзер позади има Некој микрофон, го прати сигурно или така да матрица. само нека си Матрица продолжи сигурно овака и види. Браво. ќе си гази. Одличен. Ален ги слушна советите, да Народна кажем, или музика, нека позитивните, продолжи. да, Нека не позитивните се бави со критики. забавна музика. Тере си народно, како што рекоа, одличен си за тоа. А ако сакаш да ни покажеш и забавно како изведуваш, како пееш, слободно испрати ни дополнително снимка. Sheepskin was showing, hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. It's hot. А сега мора да се префрлиме на веќе шестиот наш кандидат, а тоа е Кристина Неделкова. Наред е Кристина Неделкова која ни доаѓа од Велес. Таа пењето го усовршува со помош на професор, а најчесто прее пред незините најблиски. Вели дека во иднина би сакала да се занимава со музика, а веќе има и своја авторска песна на англиски јазик. She's going turning me to the jeans. She goes to scene. Then every hit them with eyes and dream of being the one Правиш монолог? who'll dance on the floor, spinning around. Знаев дека знае. Седи. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' heart. And mother always told me, be careful who you love. Be careful what you do, cause the lie becomes the truth. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She says I am the Голем one. залак. Кристина Неделкова. Супер се потрудила да направи така, да долови моментот на Майкл Джексон. Да. Тоа на TikTok гледам дека го направила. Супер, мене ми се допадна како пее, искрено. Во живо си пее девојчето, се спремила и она ги има тие фалсети. Би ја земал за бек вокалс, за Зашто придружни не? вокали? Па не само за бек вокалс, може и на стејдж негде да поделиме. Супер. Да, баш ме е мил. Иван, ти? Мислам дека преголем залак, иако технички одлично се снаоѓа, ама се снаоѓа.
Да. Не е толку сигурно, се гледа дека нема искуство, ама може комотно да работи музика, зашто и изгледа добро и пее добро, Да, има да, одлични супер. примеси за пеење ваков тип на музика. Ја не знам како. Браво, Кристина. Многу Не знам има- како ќе одлучим. Многу има Не квалитетни знам како ќе млади, одлучим, брат, сериозно. квалитетни млади, Одлучим не знам 24 зашто години. не снимаат ништо, знаеш. Да. Добро, Кој ги ќе мислам дека треба- сега нели со социјал медија малци кјути им се отворија вратите. Порано Да. не можевте никако да се испромовирате ако не ти испромовира радио или Или телевизија. телевизија, Да. така беше. И тоа беше. како што беше идол, да речеме, Тараке што беше, Да. тоа беше. Да, Единствено тоа беше- така. Мислам Сега- дека најгледано шоу тоа. Ама код помислам од друга страна сега дека е потешко дека па конкуренцијата е уште поголема сега. Ама не, Мислам, еве, гледај секој се, време сите нели се- пеат, да, сите пеат и тоа ти треба да Сега испливаш. се има, значи треба да си се потрудиш. Јас мислам да бидеш уникатен во Да, тоа што го точно правиш и така. да работиш постојано. Да, и Не можеш упорноста да е немаш. тука, мислам континуитетот е Мора сега да више има, многу мора битен, зашто да. има тоа хиперпродукција од се и се што. Да. И мора некако да земеш внимание со нешто квалитетно. Они пак си се сите свој, гледаш на некој свој начин се изведуваат. Да, многу добри Да, има, да. искрено. Многу квалитетни. Ајде да видиме па следната, сега следна ни е Ангела Крстева. Градот Струмица од секогаш важел за град со кој има многу талентирани пејачи. А токму од таму ни доаѓа и младата Ангела Крстева. За себе ќе каже дека пее од најмлади години, а кога има приватни забави, роден ден или слично, таа е задолжена за музичкиот дел. Примери се многу странски пејачи, а од нашата сцена се восхитува на Антонија Гиговска. Walking out of time, looking for a better place. Something's on my mind, always in my headspace. But I know someday I'll make it out of here, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find one near. Wanna feel alive outside. Претешка песна. За неа поготово. Мислам не за неа и за било кој пејач да ја отпее сериозна numera. И не се снајде најдобро. Многу тешко е дека ќе оди понатаму, ама не е дека не може да се бави со музика. Се гледа дека не е подкована музички, дека нема никаква вокална техника. Така да може да се бави, но треба да поработи на малце себе. на себе, така. Апсолутно. Нормално. Ја сега и Тара ќе си добие збор да си каже за своето, но сакам само да ви кажам како грми надвор, слушате ли, јако е. Бо. Како и да е. Сакам да ви кажам овие критики да ги прифатите добро намерно. Најдобро. Да, за да поработите на самите себе. Значи жирито не ви вика да престанете или не ве бива тргнете се од оваа работа и така натаму. Баш напротив, послушајте ги нивните критики за да поработите на самите себе и секако во иднина повторно да се видиме. Од кај знаете, може ќе изненадите уште и оваа година. Тара! Па се сложувам со Иван, искрено, девојчето имаше некои пропусти во интерпретација, некои, ајде да кажам, фалш тонови. Овие песни мене, не знам, некако не може да ми доловат. Изгледа треба изведувачите да некои подинамични малце песни да Самите одберат. себе да се најдат, ја мислам. Не што им изгледа лежи. и им така им повеќе им одговара, полесно им е такви долги тонови да пеат. Значи, мене ми изненадува некојаш кога ќе видам пеач нешто подинамично, која може да испее онака со сите Тоа дека ти си динамичен. Да. не со сите украси. Филип. Не знам, Да, али стварно. и добра балада треба да се испее со добра интерпретација, не така рамнолиниски, не знам, според мен. Рамни тонови посигурно им е без вибрато. Така. Технички им е да. полесно и веројатно. Изгледа затоа ги одбираат. Ангела, би ти предложил некоја друга песна да пробаш да спремиш, мислам, за некое друго шоу или за нашето шоу, следното издание. Или да си најдеш некоја песна што тебе ќе ти лежи, мислам, пронајди се себе си во музиката, тоа беше и советот од нашето жири. Да си поработиш малце повеќе на себе и те очекува светла и убава иднина. Има, не знам, може и да пробаат, има доста добри и од постарите песни македонски, забавни зборам, и од поновите може да пробаат и нешто македонско да отпеат, зашто Сигурно сепак- подобро ќе звучат. Да. И дикциски. Да, а они учат од интернет, не знам, тоа на TikTok што ќе им излезе, пак они и да почнат да се бават со музика, ќе треба да се бават, да почнат тука да снимаат. Така. Дај Боже некој да отиде и надвор, али Да, првично тука е се што така, почна да значи нека стартува. почнат и да се бараат и во македонски песни малце, според мене. Така, еве после подолго време имаме момчуле, мажи имаме.
Не знам ти дали момче, дали маже, ете го, возрастен маж, Трајче Јовчевски. Трајче Јовчевски е од Прилеп и за него ќе кажеме дека е најсамоуверениот кандидат досега. За себе ќе каже дека е роден за да пее, а негови идоли се Аца Лукас, Шабан Шаолик, Цица Ражнатовик, Шериф Конјевик и многу други. Gledaju moje lice i pokaži osmeh svoj. Djevojko u sutom tiho, pokraj reke što korača, s tužnom sjenom na licu svom. I kosom nježnom, i kosom plavom kao lan. Jedina moja, tebi sviram ja. Jedina moja, tebi pjevam ja. Jedina moja, tebi sviram ja. Трајче, сега сакам да проверат у режија дали он се пријавил или другариве да не го пријавиле на некоја забава. Зашто има и такви случаи, Трајче демек да не спееш нека песна видеото. и другарите да го пратат. Мене така ми личи зашто има таков амбиент. 100% има два тројца со него. Тука. Му рекле. Заседнати, Трајче една песна испева. А да ги изненадиме сега и Трајче да го пуштиме у финале. Па зашто Да. не? Трајче Ова има е, брат, клип пратен у група. да Ај знае. прати ни нешто. Да. Им го прати. Да, или ај прати ни како е. А добро, Човекот е класичен народњак, пее едина моја, мислам. Да, ова е- добра песна, одбрал многу. Трајче. Ја Само пее нека- со народни Да не примеси. си изненади, а да отиде у финале. Тоа. Трајче Јовчевски со едина моја го слушнавме. Да, малце невообичаено испеана, како што рече Иван со... Невообичаена изведба. Невообичаена Онака изведба. замижан е паднате у сев да се гледа. Да, влезене во. Само продолжи Трајче, денот ни го направи другар. Следна Андреа Спирова или Андреа Спирова. Ја искрено со Андреа името или Андреа имам проблем, не знам кај се Андреа или акцентира. Андреа? Да, мислам дека разликата е Андреа е машко, а Андреа Да, е женско. 100%. А? Секоја чест. А видите сте, мислам, не знам. Поправете ме ако грешам. Како и да е. Андреа Ова е Спирова. А сега се вратиме повторно во Скопје. Наред е Андреа Спирова. Таа е професионален музичар и свири виола во Македонската филхармонија. Нејзин идол е Тоше Проески, а дует би снимила со Елена Ристевска, Владко Лозановски и Каролина Гочева. Не ломи ми лед, воду нема, не соли ми рану, суза нема, коли заигра, оно моје нека не игра, за нас двоје кас е, мене успавај. Нуна не, нуна, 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 нуна не. Nuna ne, nuna, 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 nuna ne. Na vidovota, probudi me, da ga opet pogledam. Na vidovota, probudi me, još jednom da ga Андреа Спирова. Ајде, јас ќе почнам бидејќи. Чекај, пред да почнеш, ќе ви Земав дадам. ја, А, мастик ти ја, си Ја те прашав, земав, повели тебе, малце Зелените ми се омилени. Овака треба да стои. Да се освежиме. Овака треба да стои. да се седиш така и после емисија ги враќаш назад. Си ги враќаш за други. Да ми тара каде су стигне бе, другар, врати. И джвака не ги враќаш. Вижте тата. Извакањето коса му е лепиш на најблискот. Ајде сега да ве слушам за Андреа Спирова. Ваше Јас ја мислење. знам и приватно. Свиревме заедно во класа, она е виолист. Аха. И јас свирев виола. Многу добро ја познавам. Она уште во средно и тогаш мислам дека се пријавуваше на некој талент шоу Тарати, ако се сеќаваш. Да, ја знам, ја музичко. Се знаеме од средно, од музичко, да. Да. Одличен пеач, одлична свирал интерпретација. Да, брат, виола заврши. Свириш уште? Не, уште не свирам, ама. Свира, знаеш заврши да виола, да. Тебе кој ти беше инструментот тара?
Или Ние дека си имаме- пење и да Што се така? соло Јас па бев клавир. теоретски, Да, теоретски теоретски. имав Клавир и на гитара. Да, клавир, Да, клавир, гитара, да. татко ми ме научи. Ама гитара, Гитара, класика. си научи после сам зашто сакам гитара. Проф. Али виола не знам дека си Знаеш, кога се запишав на музичко. Да, и мене ме збуни. Кога се запишав на музичко, моето прво влегување беше тара надврна гитара си. Да, тоа е ја Така не така го пречек. знам тара, Така не доаѓаше пречек. порано. Да, постојано си. Кога работев у продукција, една ни доаѓаше на снимање често и тоа беше се спрема па брат. Пред да дојде, значи више бевме спремни за добра забава журка до крај на емисија. И тоа се остануваше и после емисија, тоа свираме, класика, тоа се класика, пееше, класика. се заглаеме. Убави време. Убави време. Ама да не ја забораваме Андреја Спирова. Немам што да кажам, одлична интерпретација, не пристрасно дека се познаваме, но пред сега знам како одличен музичар и знаев дека ќе отпее, само што видов знаев дека ќе отпее. Како што Супер, треба. супер така како етно некој стилче. Не знам дека. Не знам од кој беше песна, знаев пробам дека да се пее. сетам од преска, ама не ми... А, Но добро. Нема вези Без какви да вези, да ќе ни пишат коментари доле се текара. Ја како не те срам да не знаеш. Воле старо. Последна, но не помалку важна. Евгенија Цикареска. И за крај е Берово, а од таму ни доаѓа младата Евгенија Цикареска. Таа вели дека во иднина се гледа како позната пејачка, а дует би сакала да сними со младата звезда Антонија Гигоска. И да се закунеш да не умираш, sve ti je to uzalud. Malo me zavoli, Се ali извинувам, ne продукција. prevari, jer ja tu ljubav ne vidim, nikako ne vidim. Malo me zavoli, ali me prevari, jer ja tu ljubav ne vidim, nikako ne vidim. Nije vetar, nije kiša, nije umara, znam nešto kad tebi kad je pamet pomera. Nije poslednji list, nije odeća, to je ono nešto što te na me podsjeća. Nije vetar, nije kiša, nije umara, znam nešto kad tebi kad je pamet pomera. Nije poslednji list, nije odeća, to je ono nešto što te na me podsjeća. Чекајте малце. Ајде сега, Евгенија е човекот те на малце денот. другари. Чекајте малце, другари. Евгенија не може да ја ставиме во да речем како да кажам во склоп со другите надпреварувачи, бидејќи пее сосема друг жанр, друг тип на Не музика. изненади да се музика да. Ама што не значи дека нема слух. Девојката очигледно дека си има слух. Ова гледам дека си го пее со огромна желба и јас сум сигурен дека ако си продолжи ќе си успева тоа. Да, имаше малце да на моменти си Многу почне мало. си ова. Некои да, минимални ама- почиња да се гледа дека си го сака тоа, Да. нека се го работи, но за ова Се гледа шоу дека си ужива, да. Да, да си тоа така сега да си кажам. има Од кај што почетокот може. како Да бе почна? си пее срекно, значи А музиката е тоа, нели, треба срекне да не прави. нормално. Така е, Апсолутно. пред се. Дури тажни песни кога пееме, душата треба срекна Треба да да веле. ти е Од кај појапа за музика знам бе. за Така е, како- стварно, Да, тоа. така е. Ти си пееш. Кога ви зборев, не ме слушавте. Пример, вчера снимав некоја како темата е балада и Да. јас си бев среќен на Да, да. Луѓе, ова ни се 10 кандидати, уште И една што ќе ќе ги правим? прочитам имињата вака. Здрепка да лечи. Кристина Стрезовска, потоа Марко Митревски, Јуле Новак, Марија Бабамова, Ален Буровиќ, Кристина Неделкова, Ангела Крстева, Трајче Јовчевски, Андреја Спирова и Евгенија Цикареска. Јас Тоа се веќе 10. знам. Да бидам краток одма. Кристина Стрезовска Добро. и Јуле Новак. Кристина Стрезовска и Јуле Новак. Они две ми беа најонака да ме убедат Така? дека се профи. Иван, така? Иван, пружи ја рака. И ја со мене, Миломе што и мене ме пружи. Без Фала, бор. бе, ќе ме Не, заборавиш? знаев, со Тара знаев дека ќе се сложиме, бидејќи тоа е тоа, мислам, нема Исто што. школа Они сте беа учеле. Мислам, Фала и Богу. другите беа, имаше многу одлични, али они највеќе Да, се се издвојуваат. издвојува, добро. Во ред. Јас уште еднаш ќе ви повторам, драги мои гледачи, дека стручното жири на Color Media Plus и на магазинот Убавени здраве го задржува правото да врати некои од кандидатите, односно да ги изгласа плюс некои од кандидатите, Кажи име доколку колку да не- смета кажи дека име. дека не знам колку, дали еден, двајца, тројца, колку они одлучат. Ако смета дека сте се извојувале од останатите. Ги дознавме првите двајца финалисти, а тоа се Кристина Стрезовска и Јуле Новак. Девојки, честитки. Ние сме првото жири. Вие сте првото жири, бре. Каква чест. Да, вас ве фрлихме во оган. Ево, Да, само да не ни се лута да ни пишуваат сега, не знам. А, не знам. Да. Ја на Зашто самиот старт за- се оградив. Ме виде? Ја немам ништо со ова. Така, оди се. не Да. стави- Океј, стварно има многу конкуренција и баш ми е драго што е така, ама сега извинете, мора и ние да Така е. Да јадеме леп. да Се да дадеме своје мисли. Вака.
Како што кажав, уште еднаш ќе повторам за да не се разочарувате. Некој од вас се издвојува од останатите. Очигледно во очите на нашето жири денешно, овие две девојки или дами како сакате се издвојуваат повеќе од останатите, што не значи дека некој од вас нема да ја продолжат Или да приказната не, да не понатаму, верува во себе, така, значи, или- треба да се веруваат и некојаш не е битно некој шоу ако ти после тоа можеш и сам да се истакнеш. така Отерак да знаат колку пати сум бил одбиен во животот. Така. И тоа пред да почнам воопшто да се занимавам со оваа работа едно време. Па и јас сум однака- имал пред, не знам, ајде 8-9 години имаш моменти кога Да. кога сакаш буквално да се откажеш. Од Така е. музика не сме имале настапи, а ни требале пари за да снимиме нешто. Али ако нешто го сакаш од Точно срце и работиш на тоа, не може да немаш. Преди сите знаат дека се е вежбање. Така. Се е вежбање. Талентот Апсолутно. игра огромна улога во пеењето, Во музиката може би да, ама, точно, ама Пак. пак ако не работиш. Да, ништо. So call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy. Момци, фала ви многу за целото време денеска што го Благодариме одвоивте, на за поканата. целиот муавет, за Мастиките ќе си сите. ги земеме сега? А, да, за вас се мастиките. Добре. Што рече треба да ги вратиме, да знам на што сум. На врата земи ми ги. Да, доле, не горе. Океј. Да, за вас се мастиките. Шала на страна, шега на страна, зашто ме поправаат и за тоа. Македонски збор бил шега, да, не знаев, Да, мислам, шегата знаев, ама на шала ми страна. одеше повакво. Сакам тука да ве поздравам, уште еднаш да ги поздравам и нашите верни пријатели, тоа се Орбит, потоа Color Media Plus и магазинот Убавина и здравје, како и Едера Руфтоп, кои што се погрижија денеска да видиме тука, да снимаме тука. Сега ќе им се заблагодарам и на денешното жири, Александар Тарабунов и Иван Јованов. И ќе ви закажам средба во следното наше издание. Испраќајте ги вашите видеа и надевајте се дека вие ќе бидете следните финалисти во големото талент шоу. Заблескај!